По отпочнување на корона кризата, физичките лица сѐ повеќе ги користеле придобивките на електронското банкарство. Трансакциите со посредство на банките, односно со користење на кредитни трансфери или платежни картички, во првиот квартал годинава пораснале за 15,2 одсто на годишно ниво и за 5,8 одсто на вредноста, соопшти Народна банка на Република Македонија. Според објавените податоци, кај плаќањата остварени со кредитни трансфери, годишниот раст на бројот на трансакции изнесува 4,4 одсто, а кај вредноста 5,6 одсто. Во однос на плаќањата со платежни картички во трговијата, забележан е висок годишен раст кај бројот и вредноста на остварените трансакции од 27 одсто, односно 26,2 одсто. Во март, откако започна здравствената криза во земјава, забележан е годишен раст на вредноста на трансакциите со кредитни трансфери од 4,9 одсто, извршени со зголемен број трансакции кај физички лица за 1,3 одсто и благ пад кај правните лица од 0,7 одсто. Кај плаќањата со платежни картички е остварен висок годишен раст на вредноста 27,6 одсто и бројот на трансакциите од 31 одсто, движен од физичките лица.